Денеска и во оваа сала можеме да видиме колку е голема разликата кога се работи паметно, со приоритети и домаќински. Денешнава сала зборува за тоа каде ги ставаме приоритетите и како влада, но и каде ги става приоритетите општината. Како влада ја прекинавме праксата на финансирање на споменици и музеи, на трошење пари на жални врби и на непотребни работи, но буквално 1 милиарда евра насочивме кон инфраструктура која што значи промена и подобрување на животот на граѓаните. На кој начин ќе се грижиме за најмладите, ако тие немаат спортски сали додека се на училиште, или ако влегуваат во училишта кои што се полураспаднати и никогаш не реновирани. Како што спомна денеска директорот на електромашинскиот училишен центар, после речиси 60 години незакована шајка, денеска можеме да видиме како изгледа реконструирано, реновирано во цели делови училиште и како изгледа училиште опремено со нова и сала опремена по европски стандарди. Мислам дека оваа инвестиција во електромашинскиот училишен центар во Охрид е една од дополнителните причини зашто бројот на ученици кои што оваа година конкурирале за упис во ЕМУЦ е зголемен и е поголем од, например, вообичаените бројки. За прв пат електромашинскиот училишен центар има поголем интерес дури и од некои други училишта во Охрид. Целта на владата ни е навистина да инвестираме во стручно образование, да им дадеме шанса на младите кога ќе се школуваат 4 години во добро училиште, во опремено училиште, веднаш да бидат способни да влезат во економијата, да добијат, да најдат работа, да заработуваат подобро, да бидат подобри работници. И затоа оваа инвестиција ја гледаме не само како инвестиција во инфраструктура, туку како вистинска инвестиција во следните генерации. Навистина беше добро да чуеме од градоначалникот дека има генерално градежна иницијатива низ цел Охрид, меѓутоа особено во повеќе училишта, бидејќи тука се почнува. Ако добиеме млади во чие што образование ќе вложуваме, се подобро ќе оди. Ние и во екот на ужасната корона криза која влијае на цел свет, на светската економија, на односите во светот, едно нешто решивме, дека нема да дозволиме заради кризата сите инвестиции, особено јавни, да запрат. И ако денеска се прошетате во Охрид, ќе видите дека навистина инвестициите не запираат. Денеска, освен училиштето, имавме прилика да ги видиме и големото реконструкција и изградба на влезот во Охрид од битолска страна. Ова се инвестициони проекти кои што значат вложување на парите од општината и од владата за најважните намени. Така ќе продолжиме и понатаму и во следните 4 години планираме 2 милиарди евра да ги насочиме токму во инфраструктура. Сите добри проекти ќе бидат поддржани. Сите добри локални власти можат да очекуваат поддршка за вакво нешто. Кога денеска ќе влеземе во салата, со кејф влегуваме и со кејф можеме да помислиме дека секоја следна генерација од септември ќе има подобри услови за образование.